Кога вчера утрото одлучивме на неколку часа скопската спарна клима да ја замениме со охридска свежина, наидовме на коментариот типот «Рано е за Охрид». Може би е рано за илинденската навалица, но за она пошто ние тргнавме, ова е совршен период. Затоа што токму сега, на Охридското крајбрежје се случува ова. Ете вака изгледа еден утрински тренинг во ракометниот камп на Кире Лазаров. Тренерите сериозно посветени, дечињата внимателни. Кире инволвиран во секој чекор. На прв поглед се делува беспрекорно. На прв разговор исто така. Јас сум Дејан Џигеровски од Струга. Дино Стеновски. Стефан Гелевски. Марко Богдановски од Лисиќ. Сакам да учам од најдобриот десен бек на светот, да научам нешто плюс за ракометот и затоа се пријавам. Кире ми е идол. И сакав да ме научи нешто. Кажи ми, задоволен ли си? Има ли време да ви покаже еден на еден, не знам, кога тренирате да се вмеша, па да каже и чекај вака треба? Има време, секогаш се вмешува, ни покажува нонстоп, како треба да штираме, от кај треба штираме. Јас влегував во 9 метри од чудот, например на бек. Кирен ми каше, не сме ние, девојки да штираме. Натре од 9 метри може тие што пивоти да влегуваат на во 9 метри, а бековите надвор 9 метри да штираме. Учеле како да дават голеви, како да бидат силни, да трчат силно. Да. И сакаш да биде еден ден брат ти како Кира? Да. Како ти текна да се пријавиш уопшто кам? Видов дека мојот идол Борко Ристос ќе дојде тука, ќе биде гостин и затоа се пријавив. И кажи ми што те научи Борко, научи ли нешто? Да ме мава у глава, тоа ме научи. Да не се плашам. И дали мислиш дека овие 7 дена овде ќе те направат подобар ракометар? Мислам дека ќе ме направат подобар. Иако бидејќи е прв него планираа како интернационален, сепак во кампот има и дечиња од Босна, Црна Гора, Франција и Шведска. За условите и третманот на идните ракометари и ракометарки, мама Ирма ќе каже. На Фейсбуку смо сасвим случајно налетили на рекламу. Видела сам да е тоа први камп Кире Лазарова. Ние уопште било двојби, одма смо рекли идемо. Лаура е најмладата учесничка. Колку години имаш? 9,5. 9,5. А од каде си? Родена сум во Шведска, ама од Охрид сум. Кажи ми, како ти се најде овде во камп? Тато гледаше на интернет за работи и јас си играа ракомет во Шведска и овде си седам. Да. И како ти овде, убаво? Да, не. Кажи ми, а Кире Лазаров наменски го одбравте, тој ти е умилен ракометар? Да. Да? Што те научи Кире овие деновиот? Подавам да имам раката на овде назад. И казни имаат. За оние кои нема да ги испочитуваат правилата или ќе задоцнат на тренинг, дисциплинска мерка. Еден ден со Виолетка. Дисциплинска мерка. Затоа што не сме мирни, шетаме по хотел во тоа време што не е дозволено. Тоа е тоа. И денеска цел ден треба да го носиш? Да, секој различно, кој што ги направи, кикс тој носи. Се добива впечаток дека во кампот, освен што се надградува ракометниот талент на дечињата, се гради и нивниот карактер. И тоа на најдобар можен начин, преку искуствата на омилените ракометни јунаци. До сега како гости во кампот се појавија Столе Стоилов, Дејан Манасков, Дејан Перич, Борко Ристовски. Мене ми е чест што сум кај Кире на камп, што можам да споделам некое мало искуство мое или некои работи да ги кажам на децата кои што може би ќе им помогнат еден ден да бидат подобри спортисти, подобри луѓе, така да сум тука за да помогнам и на македонската репрезентација индиректно со тоа што нели ги насочуваме децата од еден квантитет кој што ги има во огромен број, да го извлечеме оној квалитет и деца кои што ќе носат репрезентацијата на Македонија во иднина на големи натрагувања. А вчера во хотелот Аквалина пристигна и Тимур Дибиров. Пресрекен, не чекувал. Сигурно влегував на паркинг, видов толку деца и шокиран мало, знаеш, затоа што читав, знам да многу деца ќе биде ту, ама не толку. Подготвен ли си да им го споделиш твоето знаење, тоа што ти го знаеш за? Како не, припремил вчера во Теретана, мало узел топко со син, пробал, мислим, доаѓам ту, да не можем, знаеш, одмор, не можем да покажем, мало треба да потренирать. И спремен. Во центарот на случувањето, доматинот, главниот виновник за сите овие насмеани лица, јунакот на Барселона и капитен на македонската ракометна репрезентација. Како е задоволен од реализацијата? Презадоволен сум, морам да бидам искрен.
Не беше воопшто лесно. Секој почеток е тежок и ние пред да почне кампот тоа и го потенциравме и знаевме, затоа што не е лесно се тоа да го организира, сепак и одговорноста е голема. 150 дечињата доаѓаат од различни краеви од Македонија. Тоа не е многу, не е баш едноставно да се организира. Родителите кои што одлучиле да ги пуштат своите дечиња, значи ги пуштаат, треба да ги гледаш, да ги чуваш, да ги тренираш, да ги воспитуваш. Едноставно, јас и мојот тим, поготоа јас борам за мене, си го сватив многу сериозно тоа. Првиот ден, можам слободно да кажам, дека може би беше и најтешкиот ден за мене воопшто во мојата спортска кариера, вклучувајќи го и овој настан, затоа што може би се потрошив као да тренирав цел месец, искрено да ви кажам. А пропо муабетот, следниот пример. Вечерта, кога све се среди, кога се сместија сите, кога почна тренажниот процес, едноставно бев мртов уморен, ако може така да се каже, и легнав да спијам. Телефонот го оставив, иначе го исклучувам на сајлент, да не се разбудам, го оставив за секој случај. Заспав одна и ми зазвони телефонот. Одма помислив дека на некој десно нешто му се случило. И толку се уплашив, кога видов и ме бара другар некој од кафана, сако ме слушне. За тоа колкаво е значењето на овој камп за македонскиот ракомет во целина, зборувавме со председателот на РФМ Живко Мукаетов. Па јас мислам дека е ова едно големо задоволство за децата кои се присутни тука, кој што за нив е голема чест да работат заедно со една легенда како што е Кирил Лазаров, со останатите актуелни ракометари, репрезентативци, со некои бивши репрезентативци, затоа што рачунете, тоа се идоли за нив. Они стануваат и легнуваат со игрите на нашите репрезентативци и сега да бидат тука во допир со нив, да учат од нив. Не испрати ја онака како што го испраќаат секој ден, со официјалната химна на кампот. Идол ми е Лазаров! Идол ми е Лазаров! Учам од најдобриот! Учам од најдобриот! Јас сум иден шампион! Јас сум иден шампион!